сега, наред, ја имаме нашата Ивана, која што е на линк во живо и ќе ни говори заедно со нејзиниот соговорник Русе Арсов, програмски директор на Младиот отворен театар, за престојното 48-мо издание на овој театарски фестивал. Ивана, добро утро и убав лесен работен понеделник ти посакувам. Добро утро, Суза, до тебе и до сите наши гледачи, сега кој вам на сите колеги кои што ова утро сте дел од утринската програма, ви посакувам да имате убава работна седмица, убав почеток на оваа работна недела и секако на сите гледачи им го посакувам истото. Ве поздравуваме од МКЦ, од најкултното место во градот Скопје, кога зборуваме нели за Скопје, како тоа не асоцира на ова место, каде што веќе 48-ми пат се одржува Млад отворен театар. Како е да се обстои 48 години со еден театар, како е да се работи толку многу години на едно вакво, може да кажеме, нели, фестивалско озбеднување кое што навистина обстојува, речи си, половина на век. Ова утре разговараме со Русе Арсов, кој што е продуцент токму на овој млад отворен театар. Русе, пред се сакам да ви честитам за тоа што обстојувате 48 години веќе, навистина една голема и убава бројка за едно за еден културен настан во главниот град. И би ве прашала за почеток, како е да се обстои 48 години во Скопје и во Македонија со еден ваков, навистина, културен настан, кој што буквално ги поканува не само Скопјани, туку и жителите од останатите градови? Благодарам многу. Па добро, јас сум на фестивалот веќе 20 и нешто години, но супер предизвик е и уврска да нешто што некој и претходно го градал и го издржал сите овие години, да го имаш уврска, да носиш таа уврска, дека треба сега да го негош и да го продолжиш да функционира. Сепак, МОТ е еден од најстарите фестивали во регионот, а од друга страна и МОТ е еден од редките фестивали кој што сите тие 48 години го се случувал без ниту една година пауза. Така да се трудиме. Во рамки на можностите кои што ги имаме, се трудиме да секоја година имаме мото. Да, вие бевте едни од редките, ако не меѓу и поединствените, нели, кои што за време на корона пандемијата, каде што немаше посета, нели, на културен настан, сепак не престанавте, нели, да, со МОД. Но, нели, што носи ова издание? Од 8 до 18 ноември се одржува 48-мото издание на МОД. Сите љубители на културата, на убавите представи, на се оно што го носи МОД, ке имат може или да го посета до 18 ноември, што носи поточно овој издание? Па добро, ова година имаме, сега не би лицитирал со бројки, но некаде мислам дека околу 21 театарска продукција. Имаме голем број на работилници, на представи кои што се дел од селекцијата Бишко, што правиме веќе втора година, и се до тоа благодарение на нели соработка и со независната домашна сцена, но и со организации наши домашни па и странски со кои што соработуваме многу години, да во овие предфинански услови успееме да направиме повторно достојно издание на фестивалот. Така, МОД како еден од најстарите, па и реномираните, може да кажеме, нели, културни настани кои што се случуваат во регионот и во земјава, носи и секоја година успева, нели, да донесе и ексклузивни продукции, така што што можеме да видиме и ве оваа година? Не можам да потенцирам за ексклузивни, бидејќи мене сите ми се ексклузивни, бидејќи за секоја посебно се бориме преку целата година да донесеме во Скопје. Но да, имаме многу значени имиња на фестивалот оваа година, на пример
На почеток одговоривме Оливер Фрлич со култната Брега Карамазови представа, која што се случува во два дела, која што се игра во два дена, но кај нас во Скопје се играше во еден ден тие два дела, која што може да секој тие делови да ги гледате парцијално како независна представа, но и двете како една заокружена представа. Го имаме Јерни Лоринци на крајот фестивалот со Евангелие по Достоевски, во продукција на Народно позориште од Нови Сад. Имаме голем број на продукција кои што се дел од сферата на танц перформансите. Дел од таа програма ја курира нашите другари и партнери од Локомотива Центарот за танц. Има многу продукција, има многу соработки, имаме неколку работилници, имавме чест да гостим во Скопје, беше и господин Душан Пернат, човек кој што е цел живот тур менеджер на култното за Словенско-Малинско гледалиште, кој што баш во разговорот кажа дека има преку 45 продукции донесено во Скопје. На мод имаме уште една, имаме супер соработка која што ја почнуваме, ја враќаме од некој други време ја со факултетот за драмски уметности, дел од работилниците се случува таму и една и продукција ќе се случува таму, така да има многу програм. Да, затоа нели сепак дека се работи неуморно во текот на целата година се покажува и во овие 10 дена. Денеска некако се поклопувате со денот на главниот град, односно денот на ослободување на Скопје 13 ноември, поверувам дека многу од гледачите и од луѓето ќе сакаат нели да излезат негде вечерва и да проследат некои од културните настани што имаме вечерва еве на програмата. Вечер имаме продолжување на блокот посветен на домашната независна сцена. Тоа ние минатата година поставивме една категорија селекција и награда посветена на господинот Любиша Никодиновски, беше еден од основачите на МОТ и човек кој што долги години беше, ајде кажам, програмски директор на и селектор на фестивалот. Може би главниот предсевиновник што овој фестивал е толку години колку што е, бидејќи неговата заложба беше токму тоа, подршка на домашните млади автори и независната сцена. Од метата година имаме таа селекција. Така да, жрито ни во Скопје, вчера беше првата представа, вечера имаме уште две представи, едната овдека во младинскиот центар, едната на сцената на МОП. Така да, таа селекција ќе трае и утре и потоа продолжуваме со другата редовна програма на фестивалот. Така, фестивалот трае се до сабота, до 18 ноември, а што е предвидено и за затворањето на 48-то издание на МОТ? Не сме институција која што љуби протоколарни отварање и затварање, да, и никој што нас нешто специјално не е значило, но да, оваа година отворивме со македонска продукција, а ќе затвориме со баш со Нови Сад и представата на Јерни Лоринци, со што ќе заврши само драмскиот дел од тие вечерни продукции, а последниот ден на 18-ти во сабота го имаме третиот дел од тридневниот проект Градот како сцена, кој што се случува во просторот на железничката зграда. Имено оваа година МКЦ заедно со организацијата Факултет за работа кои што не се учат, бевме представници на Прашкото кардинале и во рамките на овие три дена ќе се прикаже дел од она што се представивме на кардиналето. Имаме многу гости и различен тип на перформанси и предавања, инсталации кои што се дел од таа програма. Така да, тоа е за последниот ден и ќе имаме промоцијата, ајде кажам, скупската промоција на монографијата за Коле Чашуле на професорката Ана Стојановска.
Така, Руса, ви посакувам уште едно успешно издание кое што веќе е во тек на МОТ, уште многу успешни изданија. Еве, ви се наближува уште малце и 50-тиот јубилеј, па се надеваме дека со исто темпо ќе продолжите и понатаму, но дали ви е доволна еве поддршката која што добивате од институциите? Морам да ви ја искрен дека не. Па ќе кажам, не се работи само за финансиска поддршка, сепак за да можеш да донесеш посериозни продукции, потребни си голем број на техничко-логистички капацитети, кои што за жал во Скопје ги имаме многу малку. Се работиме во дотрајани театри, работиме во... Но морам да кажам дека сум многу благодарен на нашите партнери и сработници, што оваа година добри 30% од буџетот на фестивалот успеваме да го обезбедиме, што би рекле ние од инат, од странски партнери и министерства и организации. Министерството за култура исто ни го врати како дел од буџетот кој што беше пред пандемијата, така да некако успеавме да собереме сила и да направиме достојно издание на фестивалот. Да, но сепак не се истина или цените пред пандемијата и после пандемијава, затоа што инфлацијата нели сепак си ги изала веќе. Се е друго, да. Ви благодарам уште еднаш на одвоеното време и се надевам дека ќе успе уште многу години да гледаме убави представи кои што се дел од МОТ. Благодарам многу што не следите. Ето, Суза, ве поздравуваме од Младинскиот културен центар, каде што ќе ве поканиме сите вие љубители на културата, дека до сабота, до 18 ноември, ќе имате можност да бидете дел од МОТ и да погледнете дел од инсталациите, изложбите, па и представите кои што се дел од ова 48 издание на Млад отворен театар. Благодарам, Ивана. Поздрав и до твојот соговорник, програмскиот директор на МОТ. И навистина убаво е да се чуе дека постојат вакви фестивали кои што се уште ја добиваат поддршката финансиска од институциите, од министерството и така натаму, и дека обстојуваат цели 48 години. Верувам дека публиката ќе има можност да ужива во се она што престои на годинешниот фестивал.